Почитувани медиуми, особена благодарност упатувам до телевизија Здравкин. После подолг период, тие се враќаат со следење на нашите активности. Тоа значи дека нешто добро ќе се случува на информативен план во нашиот град. Вака ја започна денешната пресконференција градоначалникот на Општина Веле Саце Коцевски, каде што на едночасовната конференција во салата за пресови ни посака топло добре дојде и успешна работа. На денешната пресконференција се разговараше на повеќе теми, меѓу кои најактуелни беа извините во сообраќајниот режим и најавата за протест од собствениците на дуќаните на улицата Алексодем Ниевски Бауман спрема главната пошта во Велес, за кој вчера вечер беше најавено во соопштение до јавноста за измени на сообраќајниот тек во временскиот период од 12:30 до 13:30 часот. Група граѓани и собственици на бизнеси во потезот од на почетокот на улицата до ликовниот салон се обратија до општината со барање општината да го смени режимот на сообраќајот без истесни сообраќајните ленти, за да има и лента за колгозна лента за паркирање на која би се вршело и наплата. По консултации со стручните служби, со Министерството за внатрешни работи, секторот за сообраќај, ние доставивме повратен одговор на 27 декември. Во нивниот опис стоеше дека толкуто ние не постапиме така како што тие барат, дека ќе организираат континуирани протести со блокирање на сообраќајницата секојдневно. Би сакал да ви известам дека нивното барање не е оправдано. Ние одлучивме да обстоиме во нашиот цврст став, кој е согласно планот за одржлива урбана мобилност и во согласност со законската регулација, посебно со законот за безбедност на сообраќајот. Решенијата кои ги воведовме, лично сметам дека се многу добри. Ме разочарува фактот што еден дел од нашите сограѓани, без да ги знаат прописите, без да видат како е тоа регулирано во други држави, па дури и во други градови во Македонија, се одлучуваат да прават козели на сметка на новите сообраќајни решенија, да навредуваат со иронија и со подсмев да зборуваат за тие решенија, но јас сум длабоко уверен дека времето ќе покаже колку тие решенија се исправни. Градоначалникот е дециден и тоа известува јавноста и групата на граѓани што го организираат протестот дека покрај нивниот континуиран протест, тој сепак нема да отстапи од цврстиот став на општината за почитување на законот кој забранува паркирање на улицата. Воедно на денешната пресконференција, градоначалникот најави дека во тек се неколку градежни активности и проекти со цел да се подобри сообраќајниот тек во градот Велес.